Ѓурѓовденски подарок од општина Штип на село Пухче. За славата, овдешните жители добија асфалт на пристапниот пат до селото, обезбеден со средства од општината и Агенцијата за поддршка на земјоделието и руралниот развој. Во асфалтирањето на патот до село Пухче се инвестирани 9 милиона денари. Патот е со вкупна должина од 3,3 километри, меѓутоа во оваа прва фаза се асфалтираат 1,5 километар. Очекуваме дека во текот на денешниот, најдоцна до утрешниот ден, да биде завршена оваа делница, со што после неколку децении конечно жителите од ова село ќе имаат пристап. На асфалт овдешните жители чекаа над три децении. Јас сум од таму, јас секој ден патував по овој пат за да стигнам до училиште, немав ни превоз 8 години, мало дете патував. Во Пухче во моментов живеат 30-тина жители, а асфалтот е надеж дека наскоро нивниот број ќе биде поголем. Барем викендот ќе има некој, можеби некој ќе си направи некоја викендица. Сепак добро место за викенд е. Се што се направи е убаво. Освен во Пухче, годинава ќе се градат патишта и во други села во Штипско. Во следна фаза општина Штип ќе аплицира за три проекти, од кои што ги издвојуваме, значи, патот од Долани, од село Долани до манастирот, улиците во село Врсахово и патот до Суво Грло. Претходно општина Штип асфалтираше пат во селата Сарчиево и Горачино, а беа обновени и неколку селски чешми и плоштади.